Денеска во салата на Советот на Општина Зрновци се одржа свечена седница на Советот на Општината по повод патронот Свети Димитри Солунски, на која покрај советниците беа присутни и спортски и културни работници, како и ученици од основното училиште Силиша Стоилов, кои освоиле високи резултати од учество на државни превари. Градоначалникот Блаже Станков е започна свечената седница и се заблагодари на присутните советници и други соработници кои придонесуваат за успешен развој на Општината во повеќе полиња. Почитувани советници, нашите мандати само што почнаа, но јас сум убеден дека граѓаните ќе бидат задоволни од нашата работа. Очекувам од сите вас полна поддршка и соработка и да ја оправдаме довербата која добивме од граѓаните. Знаеме дека демократијата не значи само избори и демократско редување на институциите. Таа, меѓу другото, подразбира отворен јавен диалог за разни прашања кои се од интерес за нашите граѓани. Јас секогаш од советниците барав партнерство за работа. Истото ќе го направам и во овој мандат. Таквото партнерство може да успее само доколку општината се доживува како заедничка сегашност и заедничка иднина. За крај нека ни е честит и вековит празникот Свети Димитри Солунски, кој е празник и патрон на Општина Зрновци. Да сте ми живи и здрави. По завршувањето на свечената седница, градоначалникот во придружба со советниците положија свежо цвеќе на споменикот на заштитникот на општината Свети Димитри на площадот. За утре најавена утрена богослужба во новоизградената црква, на која ќе чини началство митрополитот Врегалнички господин Иларион, а потоа заеднички ручек за сите верници. Ја користам приликава да ги поканам сите жители на општина Зрновци, па и од околните општини, утре на заедничка молитва. Денеска почнуваме со празнувањето на нашиот патрон празник и храмовата слава и патронот на Община Зрновци. Вечерва започнуваме со вечерна богослужба од 17 часот. Утре сутринска богослужба од 7 часот, значи изутри на 8 часот пречекна нашиот надлежен митрополит господинот Иларион. Архиерејска златустова литургија од 8 часот, потоа заедничка трапеза, значи имаме. Активностите за одбележување на празникот на Општината завршуваат со културно-уметничка програма во Домот на културата во Зрновци.